Борбата да се привлечат инвестиции понекогаш е долговечна работа. Еве денеска присуствував на почеток со работа на компанија од Америка, со која што првиот контакт го имавме пред 4 години во Бостон на тогашното роудшоу. Многу често не прашуваат зошто одите на овие роудшоу, кукави се трошоците, дали се исплати, кои се ефектите, ама најчесто ги бара ефектите во наредните 10 дена. Ефектите во бракањето инвестиции не доаѓаат за 10 дена. Доаѓаат подосна, ако подосна, после таа промоција добро се изработи. Па еве така, оваа компанија, која што ја сретнавме во Бостон, дел од нивните представници сретнавме во Бостон пред околу 4 години, сега се одлучи да инвестира во Македонија, откако после нашето доаѓање и самите кажаа дека дошле, разгледале, ги анализирале работите и одлучиле да инвестираат токму тука во Македонија, да вработат 200 луѓе, да инвестираат неколку милиони евра и да извезуваат годишно по 10 милиони долари. Значи една сериозна инвестиција, 200 семејства ќе најдат своја вработување тука во оваа фабрика, рестартирање на еден од погоните на Охис, една од зградите овде во Охис, и можност за 200 семејства да го решат својот проблем со вработување на еден член од нивното семејство. За нас е ова успех, затоа што токму затоа беа тие бизнис промоции, тие роучуа, токму затоа беа убедувањето на инвеститорите и пренесувањето на инвеститорите и пренесувањето на она што се случува во Македонија и можностите кои Македонија ги дава за правење на бизнис. Многумина не верува, но откако дојдоа се уверија. Многумина и во Македонија не верува дека таквите наши представувања ќе вродат со плод, но како и повеќе пати досега, еве и денеска се уверуваме дека даваат резултат. Така што јас сум среќен и задоволен што денеска и официјално е промовирана новата компанија во Македонија, која што ќе произведува масло од канабис за медицински цели, ќе вработува околу 200 луѓе во неколку години, постепено ќе биде вработувањето, и ќе има извоз од 10 милиони долари.